Каква била политичката ситуација во Македонија по поделбата на Македонија? Каков живот живеело македонското население? Дали било помогнато од бугарите? Дали било помогнато од србите? Или го извлекло подебелиот крај во добро познатата игра раздели па владај? Во видеово поконкретно зборувам за случувањата во 20-тите години на 20-тиот век, за македонската емиграција и низиното дејствување и огромните напори на бугарската и владата на кралството на србите, хрватите и словенците за сузбивање на македонскиот патриотизам и желбата на македонците за сопствена држава. За едните македонците се бугари, за другите срби. И еден дел од некогашните војводи во еден момент се на страната на организацијата, која се повеќе се доближувала и работела за бугарските интереси, за во следниот да си ги согледаат во наводници своите грешки и да станат платени срби. Се што е кажано во видеово е врз основа на податоци земени од книгата Злетовска област на Кондев, Керамичиев, Балабанов и Апостолов. Покрај општите податоци, извадени се и случаи кои се одвивале конкретно во Кратовско-Злетовската област. Во овој период дејствува десното крило на ВМРО, предводено од Тодор Александров. Ова крило од ВМРО служи на бугарската буржуазија и бугарската држава која се стреми Македонија да биде присвоена. Паралелно се појавуваат и поединци кои не се сложуваат со политиката на Тодор Александров и тие во Бугарија оформуваат, односно ја создаваат Македонската федеративна емигрантска организација. Тие се познати под името федералисти. Федералистите првенствено се залагаат за федеративна држава и бараат автономија која би била под заштита на друштвото на народите. Самото нивно појавување пак води до безмилосна борба помеѓу нив и десното крило на ВМРО. А што прават Бугарија и кралството на србите, хрватите и словенците? Тие почнале со врабување на своји агенти помеѓу федералистите. Дошло и до отворен судир помеѓу двете групи. Овој судир се случил во Неврокопско. Во овој судир федералистите биле разбиени и биле приморани да ја напуштат Бугарија. Тие, потпомогнати од Милан Ракич, југословенски дипломатски представник во Софија, преминале во Грција, а потоа отишле во Штип, во кралството на србите, хрватите и словенците, каде ги дале своите услуги, односно влегле во служба на српската власт. Дел од имињата на федералистите кои биле разбиени се Глигор Циклев од село Горни Стубол, први Штипско, Мите Соколарски со Џукаро од Соколарци, Јорде Грдовски од село Грдовци, Кочанско, Стојан Мишев и други. А ако се прашувате како дејствувало кралството на србите, хрватите и словенците, треба да се потенцира дека власта ги прибирала криминалците, бившите војводи и комити од организацијата на Тодор Александров, им давала плата и широки овластувања за да ги гонат комитите и да ги тероризираат луѓето во Македонија. Например, едно случување во селото Гризилевци. Како пример ќе го земеме случувањето од 12 август 1923 година во селото Гризилевци. На овој датум дошол Глигор Циклев со четата, ги собрал сите селани и им рекол: "Сакам со добро да ми кажете каде се комитите." Селаните одговориле: "Ние други комити не знаеме, тебе те знаеме." "Јас не сум комита, јас сум србин." "Не си србин, ти туку си македонец од село Горни Стубол. Нели те знаеме, до вчера беше овчар, заедно ги пасевме овците." Потоа ги тепал и барал да кажат каде се комитите. На селаните Тито Илиев, Ефрем Арсов и Ѓоре Трајчев главите им се скршени, а Ефрем Арсов потоа бил затворен. Целата ситуација била многу чудна и речиси неприфатлива, бидејќи населението ги познавало луѓето кои го вршат теророт.
некои од федералистите, како бивши револуционери уште пред 1912 или бивши комити во четите на Тодор Александров, го познавале скоро секој селанец од околиите во кои действувале. Тие во минатото биле посветени во повеќе тајни на револуционерната организација на македонскиот народ. Ги знаеле скривниците на комитите, нивните јатаци и мрежата на ВМРО на Тодор Александров, на која доскоро и самите и припаѓале. Селаните биле вчудоневидени и зашеметени. Овие луѓе до вчера ги терале селаните да соработуваат со комитите, а сега ги накажувале за таа соработка и ги присилувале да соработуваат со власта чии инструменти и тие станале. Збунети, зашеметени, не знаејќи за високата политика на своите ослободители, селаните биле наивни жртви и објект на повеќе стран терор. Меѓу наистакнатите српски платеници бил Глигор Циклев од село Горни Стубел, кој бил страф и трепет не само за Кртовската околија, туку подоцна станал војвода на државна чета во Светиниковско. Например, на 9 јуни 1923 година Циклев ги собрал сите селски кметови од Кртовската околија и започнал на селаните да им зборува дека треба да ја помагаат власта и да ги пријавуваат комитите штом некаде ќе ги забележат. Еден од посмелите селани му рекол: "Те знам што стока си и ти ми зеде пред 3 години еден коњ и пари." Се замешал полицискиот началник Митровиќ и им рекол на селаните: "Ништо де, тој сега си ги признава грешките." Циклев пак додал: "Истина е дека те ограбив, но тогаш други ми заповедаа. Ние сега си ги признаваме грешките и затоа ја напуштивме организацијата и си дојдовме." Билансот на жртвите од теророт што властите го спроведувале во Кратовската околија само во 1923 година бил повеќе од трагичен. Освен споменатите во книгата лица кои ја испитале жестокоста на теророт во 1923 година, умреле од тепање уште 17 лица, жестоко биле измачувани 230 души, силувани биле 55 жени, изгорени 40 куќи, опожарени 450 племји и трла. Имало случаи луѓето кои се затекнати во атакување на комитите, помачење да ги слечат голи и да ги врзат за буките при ниска земска температура, то овие несреќници умирале во најголеми маки. Случај во село Кнежево и други планински села. Комунистичката партија на Југославија пак ги осудувала подеднакво излосторството на организацијата на Тодор Александров, која и служела на бугарската реакција, излосторството на федералистите кои преминале во кралството на србите, хрватите и словенците и се ставиле во служба на против народните и против македонските режими. Таа потенцира. Македонското население денеска има пред очите една немила гледка. Двете револуционерни организации што се нарекуваат македонски, се мисли на организацијата на Тодор Александров и на федералистите, и кои зборуваат дека се борат за слободата на Македонија, се ставија во служба на политиката на реакционерните и угнетувачки организации на двете држави, заради кои Македонија не е уште слободна. По кој пат веќе Македонија ја гледа пред себе таа тажна гледка? Александровистите со целата сила од целокупната организација уште и служат на бугарската реакција. Злосторството на федералистите е до толку поголемо што тие сосема ја напуштија својата организација, станаа платени слуги на српскиот реакционен режим и прогони, го претепуваа и убиваа македонското население веднаш по заповед на режимските власти. Тие свесно му служат на режимот кој ги изрази своите намери дека никогаш нема да ги даде слобода на Македонија. Уште поинтересна е согласноста помеѓу Пашек и Стамболиски, која се постигнала во Ниш во почетокот на март 1923 година за ликвидирање на организациите на македонската емиграција во Бугарија. Избеганите пак федералисти ги користеше нацело великосрпскиот режим во Македонија за гонење на комитите и вршење терор над народот.